во континуитет господино Заев превзема неколку чекори, конкретни чекори. Прво, за да ја заташка својата намера, за лажните реформи кои што планира да ги направи во судството, со дрва и со камења фрла по претходната влада, која наводно вовела толку многу лоши стандарди, критериуми, промени во судскиот систем, што според она што го кажува господинот Заев, целото судство моментално било корумпирано. Некомплетно, мислам, некомпетентно, нестручно, извалкано и не знам какви уште неквалификации господинот Заев даде за судството во Република Македонија. Второ, смета со своите вакви лажни изјави дека ќе го разубеди граѓанството за непрофесионалноста на судството и за она што тој планира да го направи, односно планира да направи такви реформи во судството, ренесанса во судството, да го воскресне, но кажува и друго дека тоа ќе го направи врз основа на критериумите и стандардите по европски терп. Не знам дали господинот Заев знае или воопшто не знае дека и досега сите реформи кои што се правеле во судството се прават врз основа на критериумите и стандардите од Европската Унија. И трето, значи она е завршната фаза која што планира господинот Заев да ја направи, реформата во судството по истиот терк почитувана колешка како тоа што го направи во 90-тите години. 640 суди да ги смени и да назначи своји послушници за само еден ден. Значи, толку од реформите кои што господинот Заев планира да ги направи во судството, наместо експерти, професионалци во својата област, да постави партиски послушници кои што ги имаме во највисоките тела на Социјалдемократскиот сојуз. Благодарам.